Самоволието на СДСМ и Борче Ѓоргиевски нема крај. Последен пример за беззаконието и самоволието кое го спроведува Ѓоргиевски е повлекувањето на точките за верификација на членовите на советите во месните и урбаните заедници. Од неразбирливи причини на последната седница на Советот, Борче Ѓоргиевски ги симна од дневен ред одлуките за месните и урбаните заедници. Тоа се должи затоа што советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата не прифатија да гласаат за одлука со која жителите на населено место Раштак ќе треба да плаќаат по 12.000 денари за приклучок за вода. Дали со вакви уцени и активности кои се на штета на граѓаните на општина Газибаба, Ѓоргиевски планира да ја води општината? Дали водата за пиење треба да биде третирана како луксуз за жителите на Раштак и општина Газибаба? Жителите очекуваат нов водоснабдителен систем и зголемен проток на вода во населените места Раштак и Булачани, кое впрочем беше и едно од првите јавни ветувања на Борче Ѓоргиевски. ВМРО-ДПМНЕ и советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата со сите средства ќе се бори за правдата на граѓаните и доследно ќе ги застапува нивните интереси.